Од прво можам да кажам дека од секогаш сум бил заинтересиран за политика. Тоа и сум го учел на факултет во Шведска. И исто така во Шведска сум работел со политика неколку години. И интересиран сум да направам некоја промена, проблем за интеграција за Европската Унија. И тоа е баш нешто што мора да го работиме во Македонија. Ама јас лично мислам дека јас највеќе сум заинтересиран за дипломатијата, за меѓународните односи и секако дека тие, дека нашите проблеми тука во државата е еден проблем што мора да го решиме за да бидеме дел од меѓународното семејство и за да бидеме дел од Европската Унија. Значи, тоа мора да го работиме тука во Македонија, да направиме нешто промена и верувам дека таа промена ќе има после изборите. Години чекавме за да бидеме дел од Европската Унија и уште ќе чекаме, пошто нема некој јасен напредок, не сме направиле многу. И нашата ствар е да ја подготвиме Македонија за да биде дел од Европска Унија. И не треба да чекаме на Брисел, него треба тоа да го направиме тука, во нашата држава. И еден од тие стварите е промена на менталитетот. Мислам дека треба да ни биде јасно дека тоа е све до нас лично, да промениме, да бидеме поевропски, да размислуваме европски, да се однесуваме европски. Треба да се подготвиме тука на многу начини, за да некогаш постигнеме тоа да бидеме дел од Унијата. Исто така што го спомна ти, треба да работиме многу на корупцијата и на криминалот. Тоа е нешто што треба да е приоритет на државата и на политиката, за да некогаш станеме членка на Европска Унија. Приоритет е на нас да имаме граѓански устав. Тоа мислиме дека е најдоброто решение и исто тоа и ќе го работиме после изборите, за да имаме граѓански устав. И тоа мислиме дека е решението на тој проблем. Со искуство од тие други држави, како функционира таму, и мене ми е гордост да бидам дел од македонски концепт, да бидам како официјален претставник на партијата. Сакаме да аплицираме да бидеме дел од семејството на Европската народна партија, ЕПП. И тоа моментално го работиме како партија, за да го створиме, да бидеме некако дел од европскиот менталитет пред тоа него што ќе бидеме член на Европска Унија. И моментално само во Македонија, само ВМРО-ДПМНЕ е член на ЕПП, но ние сакаме да бидеме втора партија на нашата држава, да бидеме тоа. И тоа моментално го работиме и имаме контакт со повеќе политички партии низ Европа. И тоа лично мислам дека е голем успех и голем дел од тоа, за да во иднината некогаш тие што се заминале од државата да има надеж да се вратат тука. Значи, ставот на македонски концепт е многу јасен, дека ние како мала држава треба да ја поддржуваме меѓународните право и дека да бидеме против тоа на силата и на оружјето. Мислиме дека тоа што го прави Русија е погрешно и дека малите земји треба сами да одлучуваат на својата иднина. И македонски концепт е целосно солидарен на Украина и мислиме дека имаме заедничка битка, битката против тој соседот што е поголем и што сака да одлучува на помалата земја. Значи, тој проблем што го има Украина со Русија, сметаме дека исто така го имаме и ние со нашиот сосед, што сака да одлучува на нашата иднина.